Љубовта е мајка која од овој свет прави градина. Добра ни дојдовте во нашиот рај. Овој свечен чин го отвори Филип Петровски, кој воедно е и промотор на стихозбирката Пирот на вештеките од нашата прекрасна поетиса Даница Петровска. Да го проследиме обраќањето на Филип како промотор. Повеле Филип. Добре вечер на сите. Сакам да кажам дека беше голема чест да направам рецензија на вакво дело, од психолошки аспект и од уметнички аспект. И сакам да кажам дека ова дело не е баш толку едноставно за читање, за доживување пред се. Пред да се родат мъжите и темата. Духот Божи живее во асоцијата на познатото и непознатото, во вечниот минут циклус, во својата недофатлива комплементарност на предматеријалното и кристализација на дело од неговото светло кој јас, во рацепцијни хронолошки зближувања, наречени секунди и минути, часови и денови, кои го појуваат поетите и кои се светло во степенините феномени на валпургиска ноќ. Вештеките не стават ништо другото по Божјата разделеност од својата комплементарна целина. Даница не само што на еден начин е вештека, но е и дете на љубовта и светлината. Така земајќи во предвид нејзината амбивалентна природа, таа се пресудува на самата себе си, да ја кристализира својата душа преку нејзината поезија, во уште многу вечности и векови, кои се уште не се родени и кои допрво ќе бидат славени и ќе пулсира во ноќите на се уште народни нејзини пратеници и обожувачи. Што е светлината, ако тумината не ги даде контрас или јанси? Што е светлото битие на Даница, ако тумината не даде јанси од страдање, бол и измачување? Под нејзината гробска маска се уште пулсирана преискалска светлина и љубов низ нејзините очи. Но на моменти, преку песните заклучуваме дека во многуте ноќи таа станува и самата маска. Дали е тоа витрина на нејзиното творечко битие и самиот Белзебук на моменти од нејзината женствено се заслепен. Но самиот вовер, тоест првата песна, ни дава јасна слика дека таа има една главна улога во Пирот на вештеките, каде што отвора едно ново небо во нејзиниот вътрешен свет, во ноќта, различно од оној кој го гледаме ние. Песната не само што ни најавува продолжетост на пагански песни, Балкани ноќи, душевна тежина и разлекување на самото битие на дјаволските игри и итрени, туку ни е подготвува и нашата рецепционерност на темнината во нас. Секој е дел од се, така и секој од нас има темнина во нас, која или спие, или се буди некаде кога ние заспиваме, или пак ја живееме во дените активности. Што се крие низ раскошното небо на Даница? Секоја песна не раскажува хронолошки дел по дел од едината галаксија. Една сосема, независна и спектакуларна ноќ е оному каде што плашливиот никогаш не би стапнал, но неизмерна храброст помешана со некторот истина по нејзини јадови. Даница танцува по дјаволскиот огин и каде оди душата со последните жарши на огин, онаму каде што темнината никој нема да ја примети, кога сите се будат. Во секоја наредна ново сончево утро, она на која повеќето луѓе се радуваат, не познавајќи, дека во огинот тук сонат, гревовите изгорат за некои подобри утра. Но само ако имаат сила да се признаат дека секој е грешен, а од грешките не треба да се плашиме. Туку треба да не служат рефломост до безгрешноста, до совршеноста на нашето битие. Во темнината која превладува во книгата со малку умешност, може да се почувствува катарзата на самата поетеса, која се припрема за нови сончеви денови во свој живот. Што ако ветерот е стигот на земјата? Што ако ветерот е возвишно на дјаволот и неговите оскри? Или пак испуштени гревови од другиот свет? Или пак нешто трето? Возвишена сила? Кој ги чувствува овие најсилни ветришта не само што пробна дрва и кровови, туку
ощипат и продират